Според неделниот извештај на Институтот за јавно здравје, во периодот од 8 до 14 февруари се тестирани вкупно 16.299 материјали во лабораториите во кои се спроведува молекуларно тестирање и антигенско тестирање за присуство на SARS-CoV-2, со зголемување од 13,2% во однос на минатата недела. Регистрирани се 2232 нови позитивни случаи од 33 градови во државата, со зголемување од 5,3% во однос на минатата недела. Најголем дел од регистрираните случаи се од Скопје, а највисока неделна инциденца е регистрирана во Кавадарци. Процентот на позитивност се движи од 6,8 до 16,6%, просечно 12,9%. Регистрирани се заболени лица во сите возрастни групи. Најзастапена е возрастната група на лица на возраст над 60 години или 26,1%. Голем број заболени се регистрира и кај лицата во возрастните групи од 30 до 39, 18,6%, од 40 до 49, 18,3%, од 50 до 59 години 17% и од 20 до 29 години 12,4%. Најмал број е регистриран кај децата од 0 до 9 години или 2,4% и од 10 до 19 години или 5,2%. Подобиени два негативни теста за присуство на SARS-CoV-2 или со употреба на новиот алгоритам со статус оздравени се стекнале 2519 лица кои биле хоспитализирани или на домашно лекување, 24,2% помалку во споредба со минатата недела. Пријавени се 43 смртни случаи од 14 градови со намалување од 34,8% во однос на минатата недела. Во однос на возраста, 38 лица биле над 60 години, 4 лица на возраст од 50 до 59 години и 1 лице на возраст од 40 до 49 години. Согласно анализите од МАНУ, во последниот период се детектирани поголем број нови варианти, кои предходно не беа присутни кај пациентите во нашата држава, што може да укажува на внес на нови случаи на COVID-19 од странство, се вели во извештајот од Институтот за јавно здравје.